Во Уставот на Република Македонија една од темелните вредности е заштитата на човековата средина. Но тоа декларативно убаво звучи. Во реалноста повеќе наликуваме на ова зад нас, на депонијата. Пред мене се барањата и предлозите за подобра животна средина на екопланета. Да, за да зборуваме за екопланета, ние прво треба да создадеме екоград, екодржава, па тогаш ќе имаме право да бидеме дел на екопланетата. За жал, далеку сме од тоа. Но, мислам дека добро граѓаните треба деновиве да погледаат што се случува зад нас. Зошто? Зашто јас сум уверена дека набрзо оваа депонија ќе ја нема, а зад неа ќе се вратат прекрасните слики од моето детство на шумата крај Вардар. Не можам а да не кажам дека овие барања и предлози се веќе вградени во програмата Обнова за Македонија на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, доаѓа ековремето, доаѓа свеста дека ние сме дел од природата и дека природата е постара од нас и дека мора да живееме во хармонија со неа, оти пукајќи по неа, си пукаме себе си.